Пет линията от футболският клуб Регалница утре го очекува дългоочекуваният момент. Момент, кога членови на Футболската федерация на Македония Ким го доделат пехарот за нивниот највисок дострел во оваа конкуренција од оваа сезона. Пред тоа ќе следува вистинско уживање за публиката која ќе може да го проследи фудбалскиот надпревар, кој што ќе ги одиграат младите петлинија и пионери со солидната екипа на Рударот Пробиштип. Иако сениорски фудбал во градот одамна веќе не може да се види, младите надежи се на добар пат да го вратат реномето на фудбалскиот клуб Регалница и да донесат посветла иднина кога е во прашање фудбалот во општината. Последниот натпревар утре воедно ќе биде одлична можност дел од младите фудбалери пред челниците на фудбалската федерација на Македонија да се покажат во одлично светло, што сигурно можеби ќе ми отвори вратата и кон настап во државниот дрес. Точниот тајминг на натпреварите во сабота е од 16 часот, а поопширни информации може да се најде на фудбалската страница на клубот на социјалната мрежа Facebook.